Така да може некој да не доаѓал на часови по јога, ама природно да му доаѓа да направи одредена позиција. Така. А кога ќе доаѓа на часови, тогаш ќе научи многу повеќе вежби, ќе научи правилно како да ги прави вежбите, затоа што не се вежбаат само вакви положби, како сега што ги покажавме. Ние вежбаме и релаксација, правиме вежби за дишење и други вежби. Тоа ќе го видиме веднаш после разговорот со Натали. Дали има некоја вежба која се вика по некој растение, например? Има. Кое растение? Добро растение, дрво. Дрво. Има палма, има палма на ветер. Палма на ветер, тоа би сакал да го видам. Има и поздрав на сонцето. Ајде да видиме, ајде Натали, тука си така? Да. Не следиш, нели? Продолжи. Ајде да видиме. Ајде Натали да вежбаме заедно. Ајде сега да бидеме палма на ветер. Ајде палма на ветер. Добро. Чекај, треба да станеме. Ајде. Ајде. Ќе станеме сите. Сите ќе станеме. Ајде. Рацете горе, прстите сплетени, свртени кон горе. И сега одиме прво кон десно. Па на другата страна. Леле, како дува ветерот. Мене ми студи. Па на другата страна и ова се повторува повеќе пати. На едната, па на другата страна. Не дува, не можем. Ако не дува ветер, застани, чека, ако не дува ветер, како би било дрво? Горе држиме. Добро, доволно. Опасна е оваа вежба, гледам. Опасна е, да. А дрво, како би било А дрво? дрво, мислам дека Петко треба да доле да застане за дрво. Значи јогата се вежба на цврста подлога, на така? цврста подлога, да. Теодорише. Зашто ако вежбаме на така меко ќе пропаѓаме и немаме добра рамнотежа. Добро, И сега ајде. дрво ќе направиме. Ајде дрво. Ајде. Дрво. Само за ова треба да имаме добра концентрација. Треба да не зборуваме и да гледаме на една точка пред себе. Сите гледаме напред. Чекај, морам прво нешто да кажам. Да? Пред да замолчам. Да? Како прво ќе посадам дрво? Ова е многу убаво. Да. Ние ќе се договориме никогаш да засадиме дрвце. Добро? Ајде. Сега дрво да ја направиме, гледаме на една точка пред себе, ја ставаме ногата кај коленото и потоа рацете кај градите. И остануваме вака на една нога. И да сме решени да останеме подолго. А ако лизне ногата, уште еднаш. Добро. Испуштаме рацете и нозете. Одлично. И ова исто и на другата нога се повторува. Знаеш дека е тешко? Не е едноставно. Не е тешко, Не е едноставно, меѓутоа треба многу вежбање. Тешко е кога по прв пат се пробува некоја вежба, ами се зависи. Ако имаме добра концентрација, тогаш може да го сите направиме. вежби ќе не бидат едноставни. Добро, Натали? Да. Може да продолжиме сега, така? Да. Малку да се одмориме од јога. Дали би сакала да играме нешто? Да, може трчи Петко. Сака да играме трче Петко. Не можам сега да трчам, сега вежбам јога. Може ли затоа што ми се ближи роденденот? Сега каква си ти, Натали? Пак и таа Мелани таму ти шепка што да ми кажеш. Нели? Признај сега дека Мелани ти кажа. Добро, вака, јас ќе кажам само дека немаме повеќе време и ќе ти витам дека нека следен пат ќе играш трче Петко. Може денес да играме што недостасува или 0x0? Јас Што мислам, недостасува, може? Еве што недостасува ќе играме. а зошто да не играат 0x0 со Теодора или со Ивана? Затоа што не сака А Натали. јас ќе си вежбам дрво. Убеди ја. Ајде убеди ја Натали. Натали, те молам да играш 0x0 со Теодора. Може ли што недостасува? Ете, Петко, повеќе вторажи ова. Како е ова, Може. Натали? Чекај, пак ги кажам. Те молам, Натали, играј 0x0 со Теодора. Петко, ајде ќе играме. Ајде, Што? ајде, ќе играат. Да, Победив. ајде. Еве, микрофончето. Цанг.
Значи, попушти и малку, затоа што и е роден ден. Х во позиција 5. Ајде, 0 во позиција 1. Х во позиција 3. 0 во позиција 7. Х во позиција 4. 0 што? Немој да Нула. помагаш. Вежбам дишење јас. 0 во позиција 6. Х во позиција 2. 0 во позиција 8. Х во позиција 9. И нерешено. Ајде сега со Ивана уште една 0x0. Ајде. Ајде. Х во позиција број 1. 0 во позиција 5. Х во позиција 2. 0 во позиција 3. Х во позиција 7. 0 во позиција 6. Х во позиција 4. Ивана! Еве Ивана те послуша. Браво, Натали. Одлично. Браво, Натали! И сега одговори ми само на едно прашање. Како се викаат луѓето кои што вежбаат јога? Јоги. Јоги и уште една буква. Јогин. Јогин, вистина, точно е? Да. Добро, точно, Јогин. имаме точен одговор. Одлично. Јогин. Кажи ми сега, кога е твојот роден ден? На 18 февруари. Каде ќе го славиш? Во пицерија Снупи. Во пицерија? Да. Добро. Дали се сите гости поканети, сите другарчиња твои? Ние уште одием рано. Добро, мене и Петко ќе не поканиш? Да. Имаш ли некој прашање за нашите гости? Дали е убаво да се вежба јога? Убаво дали е? Убаво е тоа, разбрахме дека е убаво. Прашај Добро, нешто друго? Тие штом вежбаат, сигурно... А кое оделение се девојчињата? Ете, кој оделение си? Може да ги Ајде, прашаме кажи. од кога вежбаат, нели? Да. Јас вежбам од пред 1 година. А имаш колку години? 7,5. Добро. Ивана? Колку е сладка. Ја имам 10 години, а вежбам 1 година. Одлично. Каде вежбата? 10 од 9 години. Сала клуб работнички. Добро, тоа е единствениот клуб во Скопје во кој што може да доаѓаат деца. Да, да. Значи во карате клуб работнички во Капиштец, таму ги имаме часовите и еднаш во неделата. Така да и оние кои што Колку трае еден час? саат време. Цел час, добро. А што ми шепна мене Теодора дека имало различни видови јоги? Различни видови на јоги. Да. Па да, ама тоа не е една тема која што и за возрастни. Добро, добро, тоа ќе разговараме ние. што си А Ивана, сега ти јас ќе си ги Теодора, прашам значи? Теодора и Ивана да ми кажете што се даде награда. Што? А